Учениците од музичката паралелка од Основното општинско училиште Јоаким Крчовски, Крива Паланка, под раководство на професор Лариса Жулина Митовски, во текот на целата учебна година, но и по завршување на истата, работат посветено на усовршување на музичките потенцијали кои ги поседуваат, а ги развиваат и негуваат низ годините. Признание за нивниот труд последно периодов пристигна по настапот на меѓународниот натпревар Арт им Велес. На овој интернационален настан кривопаланичките музичари се претставија повеќе од успешно, освојувајќи шест први награди и една втора. Најуспешни ученици од оркестарот на Основното општинско училиште Јоаким Крчовски, Крива Паланка беше триото од два металофони и еден синтесајзер: Симона Стојковска, Лора Николовска и Марија Павловска. Прва награда беше доделена и за квартетот блок флејта, две гитари и синтесајзер, на кој музицираа Бојан Ѓоргиевски, Тоше Тасевски, Јан Митовски и Марија Павловска. Сите под диригентска палка на раководителот на оркестарот, професор Лариса Жулина Митовски. Професорката беше задолжена и за аранжманот на делата кои ги изведуваа учениците од инструменталниот ансамбл: Антонио Вивалди, Концерт во Г-дур и Халаимов, варијации на тема од чешката песна Анушка. Меѓународниот натпревар Арт им Велес е со натпреварувачки карактер, формиран со цел да се развива културниот и образовен живот преку соработка и дружење на децата и возрасните музичари, уметници од целиот свет. Според најавите на одговорниот професор, веќе со почетокот на претстојната учебна година, младите кривопаланечки музичари ќе настапат на меѓународен натпревар за камерна музика КМК Кавадарци и меѓународен натпревар Утринска ѕвезда во Банско, Република Бугарија.